Временска прогноза на телевизија Телма. Во западните делови од континентот веќе со нормализирање на временската состојба, па така во овие делови од Европа, со пониска дневна температура, значително пониска во споредба со онаа која што имавме пред само ден-два. Така што за Париз сутра прогнозирана максимална дневна температура само околу 25 степени, Лондон 24, во Лисабон 31, Амстердам утре максимум до 21 степен. Во централните делови од континентот со нешто попријатна дневна температура. Копенхаген 24, Прага 32, Рим утре со максимална дневна температура до 33 степени. Топлотниот бран моментално присутен кај нас, така што утре на Балканскиот полуостров со пораст кај дневната температура. За Подгорица прогнозирана максимална дневна температура од дури 40 степени, Сарајево 38, Белград 39, Атина утре максимум до 38 степени. И кај нас утре пораст кај дневната температура не очекува уште потопло време, ќе биде сонче и исклучително топло. Скопје максимум до 39 степени, Куманово и Велес 38, Титово утре со дневна температура до 37 степени. Охрид 35, во Прилеп и Притор 36 и во Девар утре исклучително топло. Таму е прогнозирана максимална дневна температура до 38 степени. Во југоисточните делови од земјава веќе максимум и над 40 степени очекуваме, поточно во Гевгелија и Дојран. Утре прогнозирана максимална дневна температура до 41 степен. Штип 39, Крива Паланка 35, во Свети Николе максимум до 38 степени. За време на викендот очекуваме дополнителен пораст кај дневната температура, со што максимумот во делови од земјава очекуваме да се искачи и до 42 степена во недела, со што ќе биде активирано и портокалово ниво на опасност од висока температура. Затоа треба да бидете особено внимателни и да одбегнувате не само директно изложување на сонце, туку доколку на вистина немате можност, не излегувате во оние критични часови помеѓу 11 и 17 часот, кога е всушност и најтопло. Секако оваа препорака повеќе важи за децата, но и за повозрасните лица. Во понеделник имаме само за степен 2 пониска дневна температура, но и покрај тоа ќе биде исклучително топло. Максимумот во интервал од 34 до 40 степени. А според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи, секако ваквото време ја покачува и температурата на вода на нашите природни езера, па според мерењата извршени по Пладнево, Охридското и Преспанското езеро се со температура на вода од 24 степени, а Дојранско езеро со 27,8 степени. Останете на Телма и пријатно!